ден, почитувани гледачи. Ова е емисијата Македонско издание, која што се емитува секоја втора сабота во 12.30 попладне на Роджерс телевизија на каналите 10, 63, 84 и во High Definition 510. Јас сум Победа Пискачева, уредникот и водителот на ова ваша програма, која што ве информира и забавува. Ја следите 343-та емисија на Македонско издание, а денеска е 18. октомври 2014 година. На самиот почеток да ја проследиме и следнава порака. За да набавите возило со врвен квалитет по поволни финансиски услови, јавете се кај Дени на телефон 905-881-3900 и прашајте за спектакуларниот попус за месец октомври. Освен Дени Спасовиќ, кој е генерален менеджер, можете да ги побарате Бане Јокиќ, финансиски менеджер, и Рада Вазиќ, која што е бизнес менеджер. Нова локација каде можете да ги добиете овие сите поволности е во Хај Парк на 3275 Dundas Street West, Торонто, со телефон 416-762-7537. Емисијава ја започнуваме со материјалот што го снимивме на 20. септември годинава во Мариот Хотел во Торонто, каде што се одржа Macedonian Heritage Ball во организација на Обединетата Македонска Диаспора и Фондацијата на Канадското Македонско Место. Во присуство на 450 гости на оваа свечена манифестација им беа доделени признанија на 20 заслужени македонци од Комунава. Овогодишниот добитник на UMD Macedonian Heritage Public Service Award е Вона Битов, додека добитник на Global UMD Achievement Award е Крис Палиере. Вона Битов was born in Toronto as the eldest child of five to John and Dorota Bitov. Her grandparents arrived in North America in the early 1900s from Gabesh and Trestevo in ancient Macedonia and present-day Greece. Vona comes from a family that is heavily supportive and involved with promoting Macedonian interests. I think my mom has this really special quality of making anyone who comes into her presence feel very welcome. So I feel like her being a nurse is like the most fitting, like that was her destiny in life. That's what she was supposed to be. Every person who's come into her life or into our lives that's been important has immediately become important to her. I feel like it was so fitting that she was a nurse and then has this house full of children and all their friends and all the people they care about, because it was just this house of her caring about everyone through her entire childhood. What was so important for us is just seeing her be such a good influence. If you set goals, you can really make them all happen. Even if it's all at the same time and you don't think you have enough time, I think that's a beautiful thing about my mom. In one particular event, Vona and Jerry Halbert, another friend, and I were co-chairs of a big event honoring Dr. Michael Baker, who was the chief of medicine, and we raised over $4 million. Well, Vona is a member of our hospital foundation board. She's a hardworking, amazing infrastructure person. Vona is somebody that you ask to do something that you need to get something done. But really, more importantly, Vona has organized fundraising to support heart disease, and in a spectacular, innovative move, she has raised money for wellness support of people with Alzheimer's and dementia in a pleasant, dignified environment, which is groundbreaking. She's that rare combination of kindness, intelligence. She has a great sense of style, and more recently, she has been the spearhead of the Bitov Wellness Academy, which is also another great nursing project. But Vona is just a wonderful human being, and she's probably the best woman in the city. I see Vona as an exemplary volunteer and a pillar of support for the Canadian Macedonian Place. It has been her commitment to her strong Macedonian heritage that has helped to add vibrancy to this institution and stimulate pride in the community it serves. She was our role model throughout our entire lives, so she pretty much is the reason we are the way we are today.
Yeah, definitely. I mean, she always put us first. She was our number one fan for all of us, so she's always looking out for all of us. Mm-hmm. Vana is an outstanding individual who has not only helped improve Toronto and society at large through her pioneering work in the medical field, as well as her philanthropy and tireless community service, but she has also given so much to the Macedonian community and has helped raise the profile for all Macedonians globally. Hi, Vana. So sorry I cannot be there with you. But first of all, congratulations on this most deserving recognition. As you know, I'm a huge fan of you and your whole family, all of your great role models for the Macedonian community in totality, but also for us as individuals and for our families. I'm so impressed with how you're running the Mito Family Foundation, all the wonderful causes you're supporting. Thank you for everything you've done for our hospital, for our patients, for our community, for the Macedonian community, and for Canada in general. Thank you. Keep up the good work. Love you. I love you. I'm very proud of you. I love you, Mom. Congratulations on your award. You've been a great inspiration to all of us. So, we're proud of you. Love you. Vana, I am so proud of you. I'm proud of you as a mother. I'm proud of you as a daughter. I am proud of you for what you have contributed and done for the Macedonian question. Keep helping wherever you can help where people need it. I am deeply humbled by this award. Words are insufficient to express my gratitude for this honor, not to mention this distinct honor of sharing the stage tonight with Chris Pellier. Chris, who would have thought growing up only 10 doors away from each other that someday we would be on the stage for such a special evening. Congratulations. I can think of no one more deserving of the Lifetime Achievement Award. Native American writer Linda Hogan said, "We are the result of the love of thousands." I would like to dedicate this award to one very special love that I am full of gratitude to have resulted from. That is the love my grandparents shared, not only for each other, but for their homeland and for the land that would eventually become their home, Canada and the United States of America. They taught me, amongst other things, that in order to get where you are going, you must know where you came from. My grandfather Colo immigrated to Canada by himself when he was 11 years old, in the early 1900s. He was deported twice, but eventually via a banana boat from Cuba to Miami, he would arrive at his final home, Toronto. He worked very hard building a home and a business so that he could eventually bring his wife, Vana, to join him. Despite their very humble beginnings, they helped pioneer the creation of churches, benevolent societies, and political organizations. Although they lacked sophistication in this area, somehow they just knew what needed to be done. А сега продолжуваме с една музичка номера. Oh,
погледнеш в очело, ниједна бора таму не ке те сретне. Това е моето лажно лице, ком тебе насон ноќа, дай му да летне. Слободно читај ми од усни, на нив ке прочиташ ли нешто важно. Колку ли пати како тебе, сони сум љубел, но сум ги љубел лажно. Ваши потреби да купите ново или користено возило под поволни финансиски услови и технички да их одржувате, Дени или Рада од Nissan Willowdale ќе ви помогнат на наш јазик 905-881-3900. Овогодишниот Македонски филмски фестивал ќе се одржи на 25. И 26. Октомври годинава во Калтон Синема во Торонто. Ќе бидат прикажани играни, документарни и краткометражни филмови, а од Македонија ќе добатува и продуцентот на филмот «Сведоци» со тематика за децата бегалци од Егејска Македонија. Во продолжение да проследиме уште едно интервју на оваа тема. Почитувани гледачи, разговараме со Весна Зенделска, која што оваа година е исто така во организација на Македонскиот филмски фестивал, кој што по 8 пат ке се прикажува на крајот на октомври. Весна, првенствено, добро дојдовте во тимот на Македонскиот филмски фестивал и кажете ни зашто ете сте дел од овој тим, што представува за вас филмот? Филмот е дел од мојот живот на некој начин. Пораснав во семејство со глумци, татко ми и мајка ми беа артисти, ќерка ми постана глумица, јас некако таа средна генерација избегав, успеав да се спасам од уметноста по некои случајности. Меѓутоа, секогаш останав заљубена во филмот, во уметноста, посебно во последните 15 години живеам во странство, во Америка, сега во Канада. И на некој начин чувствувам една морална обврска, емотивна обврска да се што има македонско биде промовирано, посебно од областа на културата, на уметноста, па и на религијата, во сите смисли, бидејќи работам во црква. Така што сметам дека беше голема чест за мене кога добив покана од директорот и главниот човек во Македонскиот филмски фестивал во Торонто, кога ме покани да бидам дел од нивната организација во вид на член на бордот на кој што го имаат во фестивалот. Тоа беше господјата Вирджинија Еванс, која што е екзекутивен директор и продуцент на филмскиот фестивал. Ти само што се врати од Република Македонија и една од обврските што ти беше дадена е да видиш и разговараш со наши филмаджи во нашата земја за понатамошните можности за соработка и прикажување на филмови од тамо. Какво е тоа искуство кое што го носиш?
Da, ja iskoristiv posetata vo Makedonija da pomognam malce koliko što se može za tije nekoliko dena koliko što be vo Skopje, da kontaktiram su luge od filmskata branša vo Makedonija i da vidam da li ima nekakvi možnosti da doneseme nekoj od filmovite i granite filmovi ovaj godina na festivalot vo Toronto. Идејата беше да се донесе филмот на Стале Попов, на Столе Попов, до Балчак, кој што за жал не успеавме да го добиеме, иако разговарав со Столе Попов, имаше една волја од обострана. Меѓутоа, идната година гарантира агенцијата за филм дека ќе биде прикажан, бидејќи во меѓувреме ќе го покажат на еден или два од тие големи фестивали. Во со цел да се помогне и со цел да се прикаже сепак плюс тие два филма кои што ќе ги имаме оваа година, тоа се филмовите «Балканот не е мртов» и «Соба за пијано», «Со пијано», да. Значи, поред тие два филма, сакавме да го прикажеме и овој филм на Столе Попов. Во замена за него, поради неможноста да се прикаже овој пат, во замена за него го понудија филмот на Дарко, на Антонио Митричевски «Деца на сонцето», «Children of the Sun». И на сите ваши пријатели и познаници, како ќе сугерирате да дојдат и да бидат присутни на овој филмски фестивал? Еве еден повик до сите ни. Да, има голем број македонци во Торонто. Мислам дека сите треба да бидеме заинтересирани да дојдеме во што поголем број, затоа што тоа е навистина една и да дадеме една поддршка на афирмација на нашата култура, на нашата филмска индустрија во странство. Ценети сме од цел свет, освен од самите себе. Така што би ги поканила сите членовите на старата емиграција, членовите на новата емиграција од Торонто, Мисисага, Оквил, да повелат на овој наш фестивал и да на задоволство заедничко сите да уживаме во сите тие филмови и тоа наше творештво. Благодарам много. Нешто пријатно, хвала. Цвет? За цвет. Искаш може да се заљуба? Да се заљубиш? Не. Јас никогаш не би можела да бидам со турче. Не си заљубена во мене? Подобро да умрам. Ангија, нема никогаш да те сака. Светот е напишан по правила. И никој не може да ги смени работите. Еден е Господ. Глупости. Ти ме убиеш? Да. Е што е труло во овие години на Европска надеж? Се зборува за младотурска револуција. За Кемал. Ни султанот веќе не ми може ништо. Се се распаѓа. Јас се распаѓа. Краси? Не се ебе. Па ебе. Не може. Па не ебе. Не е добро на моќната турска империја. Народот бара правда. Феудална Турција повеќе не била праведна. Кога ќе умреме, ќе не се помочуваат на моќите. Да сакам. Што си ме сгрешил ти на султан? Што си сгрешил? Интимна природа. Ти? Јас сум музичар, бего. Тргнахме за Русија, сите собрани во Божји благослов, да побараме среќа. Јас тоа да веста дека имало доста избор за нас. Па се надеваме дека од 3-4 една ќе се погоди, да ја изгонимо. Да ви кажам јас, без невеста назад по Македонија, знаете, не се враќам. Останувам во Русија. И последна Албанија не последна цел, таму веќе нема кај да бегаме. Таму ни е сигурна работата. Мислам по 500 евра и со здравија си го носиме. Раз, два, три!
potrebna mi je žena za koja će možem ponatavno život da ne bidam sam. Od gradov teško ide u selo. Neće da rabata se plaša. Da kažem iskreno, kaj što treba da se stranime, ne se stranime. Kaj što ne treba da se stranime, kaj se stranime, ti rečiš, ako ne odbija, pa tako, kaj seko si koja baška na dušo. Mene, naprej, da se niče vam rekel, da se na ovom režljivost, mi doj se do ovoj stepeni. Da se molime u banjke, da se znači vam, tam. Ne sakam da se želam. Sakam da vidim slavu. Takže to nije mana, možda to nije smijete. Zato što smetam neka brakov je odraska. I ako se oženiš, to je da mi se posvjetiš na te brake. A ne samo se oženiš u majte. Перпад видов, как у себя светоточно на человек, за то, что очень-то на то досветишь. Майка мне не была больше, как у Сисикира Шимон. Цел живу тая сумела, я стребит за ним. Когда я прошла меня, да ли истину ты сакаш дозаримешь? Я говорю, не знаю, но морды пробовала. Vaše potrebi da kupite novo ili koristeno vozilo pod povoljni finansijski uslovi i tehnički da ih održavate, Deni ili Rada od Nissan Willowdale ki vi pomognete na naš jazik 905-881-3900. А сега следуваат неколку информации за сите ваши прослави и одбележувања, користите ги банки Цалит во Црквата Свети Климент Охридски во Торонто. За повеќе информации јавете се на 416-421-7451. Канадското македонско место во Торонто е пензионерски дом кој ви обезбедува угодно и хармонично живење. За повеќе информации побарете ја Златка на 416-755-9231. За професионално и поволно дизајнирање вебсајтови побарите ги TJ Hosting на 647-547-3061. И секако читајте македонски вести сега и со детални информации и важни надписи за македонската комуна во Торонто. За сите врсти на животно осигурување, осигурување за критични болести, осигурување на вашиот кредит за куќа, инвалидско и здравствено осигурување и осигурување кога патувате, јавете се на 647-977-0233. Ние ќе ви помогнеме да го одберете најповолното и најдоброто осигурување за вас. За сите патувања, посебно за Македонија, побарете Драгица Велчевски на 416-691-7181 или за побрзо да ја добиете на мобилниот 647-7086549. За грижлива нега на вашата коса и незино професионално стилирање, побарете Елизабета на 647-281-5501.
Почитувани гледачи, тоа е се што подготвивме за ова 343-та емисија на македонско издание до нашата следна средба, кога повторно ќе бидеме заедно. Ви благодарам за вашето ценито внимание, пријатно и довидување. Da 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 da